Договорот прави разлика меѓу македонците. Уште поважно, македонците од двете страни на границата стануваат два неповрзани народа. Оние преку границата ќе имаат едни македонски атрибути, различни од македонците во Република Македонија. Македонците од двете страни на границата ќе имаат две различни истории, култура и наследство. Заев прифаќа да го промени институционалниот идентитет, а тоа значи можност граѓанинот институционално да се идентификува како македонец, Заев го остава на Грција. Во Република Македонија, Заев ќе гради нов идентитет. Дали сега е појасно што значи овој договор и зошто Заев и свитата лажат дека го зачувале и зајакнале идентитетот?